Да не сакаш да ја скратиш косата? Не. Мама ми дозволува да ја чувам долга, зашто редовно ја чешлам. А ти си имал подолга коса? Верувај ми, до тука. Шизик. Слушај, ај те молам да ти ја прочитам оваа приказна, може? Си биле еднаш, многу одамна, маж и жена. Со години живееле во надеж дека еден ден ќе добијат детенце. Еден ден, пресреќна, жената му рекла на мажот: „Наскоро ќе родам бебе.“ Мажот бил толку среќен што без збор и ги исполнувал сите желби на својата жена. Еден ден, таа посакала да касне зелена салата. Но не обична, туку салата што растела само во градината на лошата вештерка волшебничка. Вечерта, кога се стемнило, мажот скришно влегол во градината и набрал од салатата. Но вештерката го видела и почнала да вика: „Кој си ти и зашто крадеш од мојата градина? Како се осмелуваш? Нема жив да излезеш одовде.“ „Се извинувам,“ рекол човекот, „ама мојата жена ќе роди бебе, па посака да јаде од оваа убава салата.“ Вештерката се помислила малку, па му рекла на грижливиот сопруг: „Однеси ги овие волшебни листови и салата на твојата жена, но кога ќе го роди бебето, ќе дојдеш и ќе ми го донесеш.“ Што направил човекот? Човекот, за да спаси глава, се согласил и трчајќи отишол кај жена си. Таа ги изела волшебните листови без да знае за заканата на вештерката. И еден ден жената родила девојче, најубаво на светот, со неверојатно убава златна коса. А вештерката? Вештерката? Како вештерка? Без да помисли колку зло прави, еден ден дошла и го грабнала девојчето. Ја нарекла Златокоса. Златокоса. Чудно име. Чудна била косата на девојчето. Ем имала неверојатно златна боја, ем била волшебна. Вештерката волшебничка се подмладувала и добивала сила кога ја чешлала долгата и златна коса на девојчето. Затоа вештерката деноноќно се грижела ништо да не ѝ фали на Златокоса. За да биде сигурна дека ќе ја има само за себе, вештерката ја затворила во кула која немала ни врата, ни скали, ни прозорци. Имало само едно малечко прозорче низ кое влегувала светлина. Девојчето пораснало и станало прекрасна девојка. Била умна и вредна, била преубава и многу убаво пеела. Но била осамена. Никого не познавала освен вештерката. Кога вештерката сакала да ја види, застанувала под кулата и викала: „Златокоса, Златокоса, спушти ја косата!“ Девојката ја спуштала низ прозорчето својата долга златна коса, а вештерката се качувала по неа и влегувала во кулата. Коса како скали. И чудно и неверојатно. Како во приказна. Еден ден, во близина на кулата, поминувал еден принц. Многу се изненадил кога слушнал прекрасна песна што допира од кулата. Златокоса пеела, а песната одекнувала се до шумата. Принцот застанал пред кулата и видел дека нема врати, нема прозорци. Од тој ден, секој ден, доаѓал пред кулата и ја слушал песната на Златокоса. Се чудел како да открие кој пее зад зидовите на кулата. Еден ден, скриен зад голема грмушка, ја здогледал вештерката. Ги слушнал нејзините зборови и видел како таа се качува по косата на Златокоса. Утредента, принцот застанал под кулата и со изменет глас, за да звучи како вештерката волшебничка, викнал: „Златокоса, Златокоса, спушти ја косата!“ Таа ја спуштила косата и принцот се качил во кулата. И двајцата биле многу изненадени. Но, откако се запознале, долго, долго си зборувале и многу убаво си поминале. Море, се засакале. Принцот ветил дека ќе донесе скалила и дека ќе ја спаси Златокоса од заробеништвото. А вештерката? Вештерката вечерта дошла да ја чеша косата на Златокоса, за да се подмлади и да собере нова сила. И тогаш, без да размисли, Златокоса ја прашала вештерката: „Зошто ми е потешко кога ти се качуваш по мојата коса, отколку кога се качува принцот?“ Вештерката многу се налутила, ама и се исплашила, па со магија ја испратила Златокоса во пустина на крајот на светот. Кога принцот се качил по скалилата во кулата таму, ја затекнал вештерката. „Ја нема веќе Златокоса, а ќе те нема и тебе!“ Го нападнала таа. Принцот успеал некако да се спаси, но се повредил и, за жал, го изгубил видот. Долго јавал, долги години, долги години јавал на својот бел коњ низ светот и ја барал Златокоса. Во ушите постојано му одзвонувал нејзиниот преубав глас. Еден ден, принцот стигнал во пустината, на крајот на светот. Таму слушнал прекрасна песна и го препознал гласот на Златокоса. Викнал: „Златокоса, ти ли си?“ Девојката почнала да плаче и да го бакнува својот принц. Нејзините солзи капеле врз очите на принцот и, чудо! Принцот прогледал, му се вратил видот. Ја качил Златокоса на својот бел коњ и ја однел во своето царство. Направиле голема свадба и живееле долго и среќно. А вештерката да не направила уште некој проблем? Не, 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 не. За лошата вештерка веќе не се чул ниту еден збор. Без косата на Златокоса, веројатно остарела и ја изгубила сета сила и моќ. И во оваа приказна љубовта чуда направи. Така е. Само љубовта ја има таа сила и моќ.